Добра ви вечер и добро ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Да се надеваме дека оваа среда ќе биде среќна и дека ќе ни го донесе новиот Лото милионер, новиот добитник на нашата премија, која што изнесува вечерва над 37 милиони 600 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 610 илјади евра. Останете со нас до самиот крај, земете ги своите среќни пенкала за заокружување, а пред да започнеме со извлекувањето, да ги поздравам овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Добро вечер. Ни дојдовте. Како сте, дами? Дали е сѐ во ред? Одлично. Сѐ е во ред и оваа вечер, Маријана. Еве, како претседател да кажам дека сме подготвени да го започнеме вечерашното 77-мо коло и да посакаме среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Ти благодарам, Билјана. Ве оставам одблизу да ги проследите двете вечерашни игри. Да се надеваме дека вечерва ќе го добиеме новиот Лото милионер, новиот добитник на нашата фамозна седумка. Останете со нас до самиот крај. Одиме со џингл. И можеме на самиот почеток да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вечерашното 77-мо коло по ред ни носи вкупна уплата од 4 милиони 282 илјади 290 денари. Има одиграно 142 743 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 141 илјада 145 денари и фондот за седумка, драги мои, како што кажав на самата најава, над 37 милиони 600 илјади денари. Сѐ е подготвено. Топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме вечерва кои ќе бидат среќните лото броеви. За што ќе славиме? Дали за седумка вредна над 610 илјади евра? Во исчекување сме на првиот вечерашен број, а ова наше најново коло го започнуваме со бројот 21. Запишете го бројот 21. Првиот вечерашен број е бројот 21. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 19. Го извлековме бројот 19. 21 па 19. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Запишете го бројот 23. Следниот број е бројот 23. На ред е четвртиот број. Па да видиме како ќе продолжиме. Лото пријатели, го извлековме бројот 31. Запишете го бројот 31 и како што можете да видите, во овој миг веќе имаме добивки со четири погодоци. Ајде одиме понатаму. Следниот извлечен број е бројот 25. Запишете го бројот 25. Се зголемија добивките со четири погодоци и моментално неколку петки. Го извлековме бројот 14. Шестиот број е бројот 14. Многу добивки со четири погодоци и 44 петки. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци, што значи ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на шестка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 10. Последниот број е бројот 10 и овој број ни донесе неколку шестки и, се разбира, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 21, 19, 23, 31, 25, 14 и бројот 10. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 10, 14, 19, 21, 23, 25 и бројот 31. Можеме веднаш да го погледнеме и официјалниот извештај. А извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме пет добивки со вредност од 88.779 денари. Со пет погодоци имаме 136 добивки со вредност од 2176 денари и со четири погодоци имаме 2205 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 38 милиони денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, неколку шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Седумката вечерва не ја освоивме, но како велат, во среќата треба да се верува постојано, треба да се биде во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива, така што еве ве канам да бидете со нас идниот пат, да си ги уплатите своите седум среќни броеви и да станете потенцијален добитник на нашата најголема премија. Над 38 милиони денари ќе изнесува нашата седумка во следното коло. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве прошетаме малку до Куманово. Сакаме да ви доловиме дел од атмосферата која што владееше за нашата промоција, која што се случи токму пред ново отвореното продажно место на Државна лотарија во центарот на Куманово, поточно веднаш позади плоштадот. Промоцијата се организираше во саботата. Навистина одлично си поминавме таму, па еве покана до сите вас, доколку ве води патот во Куманово, да го посетите ова наше продажно место, да си ја предизвикате среќата со нашите игри, се разбира, да купите некој инстант лос од богатата понуда на инстанти или пак да ги уплатите своите седум среќни броеви. Ајде да го проследиме прилогот, а потоа да продолжиме и со нашата втора игра Џокер. Така, оваа промоција беше наменска за нашиот најнов инстант лос, Urban Steel лос, кој што ви нуди шанса да станете добитник на еден од 100 електрични мотори. Тука ни се оние останати инстант лозови, ќе ве потсетам, се разбира, на нив. Инстант лозот Мега Милионер ви дава можност да освоите 10 милиони денари, потоа инстант лозот 7 по 7 ви овозможува да станете добитник на прекрасен автомобил. Во прашање се следните автомобили: Hyundai Tucson или пак Hyundai Bayon. Тука ни е инстант лозот Бинго, кој ви овозможува да освоите 600.000 денари. Потоа со инстант лозот Дијамант можете да станете добитник на 300.000 денари. Со инстант лозот Макси Златна рипка можете да освоите 1 милион денари. Исто така, 1 милион денари може да освоите доколку го гребете инстант лозот Остров на скриеното богатство. Инстант лозот Фрути ви овозможува да си освоите 400.000 денари и инстант лозот Бон Бон ви дава шанса да станете добитник на 700.000 денари. Ова се главните премии од нашите инстанти. Верувајте во среќата, пронајдете го својот среќен инстант лос во најблиското продажно место на Државна лотарија. А сега, стигнавме до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни. Одиме со џингл. Сѐ е подготвено за втората игра Џокер, но најпрво, пред да започне извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 77-мо коло по ред е 556.080 денари. Фондот на добивки е 278.040 денари и вечерва нашата премија, кога е во прашање Џокерот, изнесува над 2.480.000 денари. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме што ќе ни донесат вечерашните Џокер броеви. Ги извлекуваме сите броеви одеднаш, тоа добро го знаете. И како што гледате, извлекувањето заврши, а ова се броевите. За почеток, запишете го бројот 1. Првиот број на Џокерот е бројот 1. Вториот број на Џокерот е бројот 3. Па запишете 0. Четвртиот број е бројот 2. Претпоследниот број е бројот 8. И последниот број на џокерот е бројот 7. Ова е комбинацијата. 130287. 130287. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај и по полека да привршуваме со ова наше лото издание. Како што гледате, со четири погодоци имаме шест добивки со вредност од 6115 денари. Со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1310 денари. Со два погодока имаме 352 добивки со вредност од 104 денари и со еден погодок имаме 3153 добивки со утешна вредност од 30 денари. А веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 2 500 000 денари. Уште еднаш, честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. На самиот крај уште едно потсетување на извлечените броеви. Доколку нешто пропуштивте, за истите можете да се информирате на нашата веб страна loto.mk или пак на нашите социјални мрежи. Имајте убава вечер, се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Чао, чао.